Утврдено е дека се организирал трансфер на мигранти од Грција кон Унгарија, како и од Бугарија кон Србија. Се разбира со крајна дестинација земјите на Европската Унија. Организаторите прво набавувале возила од рентакар агенции во Република Северна Македонија и во Бугарија, а потоа ангажирале возачи и така наречени чистачи кои што ги превезувале мигрантите до зададените дестинации. Цената за трансфер на мигрантите, во зависност од начинот и бројот на мигранти кои што се превезувале, била од 2000 до 4000 евра.